Почитувани, СДСМ е партнер на земјоделците и обезбедува повеќе за сите земјоделци. Владата предводена од СДСМ обезбеди нови 20 милиони евра дополнителна поддршка за македонските земјоделци до крајот на годината. За прв пат досега, до крајот на годината почнуваме со авансна исплата на субвенции во висина од 30%. Ова е примена на новиот модел на субвенционирање. За 40.000 земјоделци ќе бидат исплатени 750 милиони денари. Согласно донесените владини одлуки, авансната исплата од 30% на субвенциите ќе добијат и лозарите. И нешто што не се случило никогаш досега. СДСМ овозможи со воведениот нов модел на субвенции да има навремена поддршка на лозовите насади, тогаш кога им е најпотребно на лозарите. Како што ветивме пред лозарите, обезбедивме мерка за поддршка поради претрпени штети по родот. Субвенциите за лозарите СДСМ ги зголемува од 40.000 денари по хектар на 52.000 денари по хектар. Дополнително креиравме и нова мерка за поддршка на лозарите за произведено винско грозје, предадено во регистрирани капацитети за производство на вино во износ од 1 денар по килограм. Со СДСМ земјоделците добиваат повеќе, со СДСМ има повеќе за сите. Ви благодарам.